циганин бил во војско, пуштиле га на редовно одсуство, ама он не кажаја дома дека ќе дојде, враќа се дома, тропа на врата, жена му со другога нормално внутра, и овој тропа на врата и жена му кај, кој е? Вика, јас сум, мори, пуштај ме, од војска ме пуштија. Кој си бе ти? Рамче, мори, кој сум? Рамче, у војска, вика, не, лажеш ти. Мори, јас сум, отвара, ајде, вратите. Ај, пеј ми малце ти на мене некој војнички песни да знам ја дека си ти стварно. И кружи Рамче околу куќу, поја некој војнички песни, за тој време швалјер од прозор, па би скачање. Овај отвара врата, вика, ало, здра, што си гола, викате? Па, викате, чекам бе, Рамче, дур пеше ти, јас се соблеков. Ао, супер, па, припање, Рамче, што си влажна доле? Плачела бе, Рамче, за тебе, 7 месеци плаче, кај си, што си? Ај, а зашто ти се влакна на унутра, море? Па, кад плаче, бе, Рамче, прави...